Најмногу време и дискусии помеѓу советниците од власта и опозицијата на денешната седница на Советот предизвика точката за измени и дополнување на буџетот на општина Кочани за 2016 година, кој беше усвоен со мнозинство гласови. Покрај тоа, советниците расправаа и за информацијата за аплицирани и реализирани проекти на општина Кочани во периодот јануари-септември 2016. Советниците водеа засилена дискусија и по информациите за почетокот на учебната 2016-2017 година во основното и средното образование на подрачјето на општина Кочани, по извештаите за работењето на општинските основни и средни училишта за учебната 2015-2016, како и по годишните програми за работа на општинските основни и средни училишта за учебната 2016-2017 година, програми за екскурзии и други слободни активности на Средното општинско училиште Гошо Викентиев, Основното училиште Малина Поп Иванова и Основното училиште Никола Карев. Основните училишта и средните училишта од општина Кочани немат поработено во делот на подмирување на обврските кои што и така, кои што беа енормно големи и беше предочено од страна на седниците кои што беа во текот на целата година. На дневен ред на денешната седница беше информацијата за преземените активности за измена на режимот на сообраќај на улиците во Кочани, кој советниците ја усвоија со мнозинство на гласови.